Здраво на сите! Овдека сме денес да го изразиме својот револт заради загадениот воздух со кој се соочуваме повеќе од 200 денови годишно. Бројките кои што ги покажуваат мирните станици се повеќе од алармантни. Ние на ниво на општина аеродром ја почнавме оваа голгота пред два месеци отприлика. Ги повикувавме таму надлежните на таа општина кои што 4 недели поред не игнорираа, така речи. Затоа решивме да направиме нешто на ниво на Скопје, а следната недела правиме нешто и на ниво на целата држава. Ќе се собереме да кажеме нешто против институциите или против оние кои што сметаат дека треба да ни се најдат и да ни помогнат во овие лоши статистики со кои што се соочуваме. Значи, зборуваме за четворица, за 4 личности, 4 граѓани на Македонија кои што го губат својот живот за сметка на енормно загадениот воздух кој што сите го дишаме. Секој ден. Значи, зборуваме за 1400 смртни случаи кои што се случуваат на годишно ниво. Мислам, тоа се премногу алармантни бројки. Мора да се превземе нешто во врска со ова. Ние сме многу лути. Лути сме општо, значи од целото општество што се случува и што се кјути за ова, мислиме дека се повеќе и повеќе ќе се зголемува бројот на луѓе кои што ќе не посетуваат и кои што ќе го делат нашето мислење и нашето присуство. Ги повикуваме, значи, надлежните, Министерството за животна средина, одговорните на општините, значи сите оние кои што се на било каков начин инволвирани во ова, да најдат и да пронајдат мерки. Значи, постојат толку многу краткорочни и долгорочни мерки за кои што ние ќе разговараме и кои што многу добро ги знаеме. Меѓутоа, значи, тоа ако се сака, може да се случи од денес, па натаму веќе да имаме почист воздух во градот, да не се лажеме. Дали станува збор за јавен сообраќај, дали станува збор за координирање во врска со загревањето, дали станува збор за оние индустријски капацитети кои што воопшто не се контролирани, дали станува збор за мерни станици кои што ние немаме, значи немаме мобилни мерни станици за да можеме да го детектираме проблемот. Значи во многу, многу лоша фаза се наоѓаме со воздухот. Така да... Средно се не бодам тишите? Вака сега, ние тука се собираме затоа што веќе сме долго време по медиумите, особено по социјалните мрежи. Значи ние сме тотално игнорирани. Дремевме пред општина аеродром конкретно, значи зборувам, дремевме 4 недели поред. Се собираа бројки, не беше тоа малку, значи во најдобрите случаи беа 200 луѓе, таму еден човек да стои, сметам дека треба да се направи нешто во врска со тоа. Еден човек да стои, значи дека на тој човек нешто не му одговара. А ако стојат 200 луѓе, и ако тие 200 луѓе, конкретно еве за себе зборувам, јас се обраќам до општина аеродром, се обраќам до Министерство за животна средина, значи се обраќам до сите институции кои што сметам дека треба да ни го решат проблемот, и никој, ама никој ме нема контактирано. Буквално никој.